Расте бројот на малолетнички бракови кај Ромите. Истражување на Здружението за мултиетничко општество од Штип покажало дека бројот на малолетнички бракови кај ромското население е двојно поголем од националниот коефициент, кој изнесува 4%. Со оглед на тоа дека во Република Македонија живеат 2,6%, односно не повеќе од 55.000 граѓани, можам да кажам дека пред се дека оваа студија укажа дека кај ромската популација е 8%. Овие алармантни податоци за стапување во брак пред наполнување на 18 години го вклучи алармот кај невладините организации. За проблемот да се реши, потребна е системска измена, особено кај одредени законски регулативи. Пред се да, бидејќи средното образование е задолжително, да може да се смени законот, пред се за средно образование, каде што ќе може да не се направи исклучок кај нас што се претвори како пракса, да децата стапуваат во малолетнички бракови, туку тоа право да може да се направи, односно како што е исклучок во самиот закон, тоа да се направи по 18-тата година. Досегашните истражувања говорат дека во просек секоја десета Ромка станува невеста пред да наполни 18 години. Сепак, точна евиденција за ова не води ниту една институција. Според последните информации, годишно најмалку 20 девојчиња од источниот регион ги напуштаат училишните клупи заради брак, а некои од нив тоа го прават уште во основно образование.